Кај си ти, Ташули? Од кога не те бам видено? Еве бе, да ти кажам, Ресен бев, од Ресен идам пешки. Аман бе, чуј. Зошто да давам бе пари за автобус? Зошто да давам? Абе, остави ме, многу нервозен сум. Зошто? Пешачам вака да ми се пушти душата малце. Да, ами јас сум нервозен. Абе, да седнеме овде в кафанче. Си правиме муабет вака, водење, многу кичмата ме боли, мајмун. Друг пат, да ти кажам, друг пат. Абе, не, ти си дам, ти малиме по една лепешка. Немам пари, не сум за трошење, доволно се потрошив. Ваков си да не частиш и ти. Абе, не знаеш колкав малер сум, Ринго. Јас сум уште помалер од тебе. Че прво јас да ти кажам. Под концесија ги зедов гробиштата. Да? Човек нема умрено. Мајмун. Бе, шо не кажа, бе, шо не кажа? Абе, Шули, кога ви е комуната на властите? Август ни е таја. Да? Август ќе се собериме, да. Убави луѓе сте вие властите. Август. Штедливи. Да ти кажам право, да кажеше порано дека имаш земено гробишта под концесија, ами татко почина, вчера го закопавме, ќе знаев кај тебе без пари ќе го донесев. Шо кажуваш, бе? Да. Татко ти умре? Струјата го мана. Леле. Струјата го мана, ама така ме изнервира пред да умри и тој, до тука ми ги крена нервите. Татко, татко, ама не може то така. Како можеше да го мани скапата струја, барем во ефтината да чепкаше? Леле, не, колку човек беше. Кој знае колку киловати ќе платиме сега. Знаеш колку ме поштоваше татко ти? Кај да ме видеше, ми каже, шо правиш, едно друго. А оти не кажа, ќе одевме до Ресен со колата, мајмун. Не, не, да не трошам, јас пешки ојдов, видов, се му пуштив оттаму и го закопаја вчера. За 150 денари ќе те однесе. И му се јавив на жена ми, му реков, за мене да нема пупале, не клава, јас во Ресен ќе јадам. Да? Да. Чекај бе, сега ми текна мене. Како вчера јас кога врнев со колата, бе, Рингло, татко ти како елен стоеше на врата, а ти ми велиш умре? Абе, тој умре некни, ама ние го имавме потпрено на порта пред куќа, за да ја земиме пензијата.